Čovjeka nisam donesao kakvi takvi rezultati u toj periodu. Tije dva čovjeka i mreža da koja ona ima, se ubio trčanje. Oni ih nema. Buzle go pušten iz voda sad izgubi, ili se otida na vreme da raoti komercijalna banka, nema drugi. Nema. Toliko je. Buzle dojelja od familija koja je imala i lepi sirenje i patliđan i televizor, ne može ga kupiti za mali pare. Ili je od fina familija od Ohrid, so paša tamo veće finansom direktoru njemu. I zato ne može ih kupiti. Svega ova što se raduje na benzin, i na platen telefonu sada sam, ti od toj gref nemaš materijal. Nema ništa. Ti pravim jedan res i idemo na kraj, važio? Ajde. Po završenju delo demisije, Dragane, da minemo malo na međunarodan teren. Znači, danas kad se prošeta šefer tuka po Balkanu, kaže komu što, kako i tako natamo. Mnogo mu bilo krivo, ona, solzi krokodilski. Mene me karakterizira дека су бил НАТО скептик, евроскептик, а не сум ни НАТО, ни евроскептик, така на тому сметам дека треба да сме европска нација, бидејќи сме географски во Европа. Но исто така сметам дека треба да се разговара равноправно. Ако сакаш сега да ме третираш како имбецил, тогаш се ради револт кај мене и се бунам. Се смени светов, особено во последнава година, односно од хипотекарната криза во Америка од пред една година, па оваа година финансиската, се смени светот. Дури, еве, викаш, за образованието високо кое го имаш, политички науки и така натаму, обшествено се смени светот. Ние може не сме свесни сега да дајме. Никаш нема биде истиот. Формулација, меѓу тоа, реално се сврта се. Се приватизираат банки национализираат банки во Америка. Што во либералниот капитализам беше греф пар екселанс. Десницата европска се држи до постулатите на Карл Маркс, на неговиот капитал и така натаму. Значи, се се смени. Се менуваат и овие две организации. И НАТО како заштитна организација, и Европска унија како финансиско, не знам, како сакаш, унија на народи. Дури со една најава од ЦИА имаше пред еден месец дека ќе се дели Европската унија на три дела. Стар дел, нов дел и православен дел. Истите тие кои се на НАТО како сила, па не може да добие војна ниту во Афганистан, ниту никаде, не може да се наметне на овие земји балтички да дојдат на војните вежби у Грузија, бидејќи се имаат страф од Русија. Значи, една шејки ситуација, една климава ситуација и во Европска унија и во НАТО, ние упорно, ајде ние што сакаме да идеме таму, него што тие не уценуваат и не притискаат. Ние, знаеш како е ово за Афганистан и за Ирак, да кажам, значи, они не ни сака да ги добијат и војни. Ако ги добијат, ќе се нема пари. Знаеш како, ништо НАТО не е друго од било која друга фирма. Значи, имаше една пирамида на моќни и богати луѓе, кои координираат страшно моќни и богати бизнеси, на кои треба причина постојат. Нафтата во Афганистан ја зема, Кондолиза Райс, тогаш, првиот договор кој Афганистан го подпиша, беше подпишување на договор за гасовод и нафтовод. После стана држава. Прво што направи во Ирак, ги зема на французи и германциве и ги зема, како се вика, изворите за нафта. Значи, они неќе да добијат војната, бидејќи, ако ја нема таа војна, мора да има друга, која може би поризична и се, или пак они нема да постојат. Или еден виц на брзина да кажам, за синот, што бил адвокат, пак е татко му дошел да работи у канцеларија. Ага, за кружка, да што го решил проблем. Вика, дошел синот да работи ке тате, дај нешто, ја да идам на суд да работам адвокат. Еве за кружка. Да, еве ти за кружката предметот, се враќа го решил, после две рочишта. Ти 20 години не го решил. Да, вика, ти 20 години ме тате не го реши случајов, е бате адвокатот, ја за две. Го реши сине, браво, е се да видам кај ќе најдеш пари, на таа круша јас те школувам. По тие пари за крушата... Станот ти губим. Да. Така и НАТО, знаеш, неќе ги добие. Македонија, за разлика од Србија, значи, за разлика од Хрватска, има поголема причина за влез во НАТО. Шефер дојде и Македонија има причина. Шефер направи многу за Македонија во однос на аспирацијата за во НАТО. Он го спакува целиот случај да дојде до поканата за Букурешт, заедно со Амеров, со Буш. И не дојде. Тоа е грешка на американската дипломатија. Они нема појма колку грцеви добро го изработиле вариантите, дека купуваат за 24 милиарди долари оружје од европски земји и дека сите тие земји, од Франција до Чешка,
и другиве, ке гласат против Шведска исто така, против македонското влегување, ако дојде до гласање, дека нема да биде вето само од Грчка. Ке има најмалце 6-7 земји. Дојде американци у Букреша, шокираат. Што е ова? Кој мене ме намести, беше реченицата на Буш, ако се секјаш. И не е битно. Значи, они направи, Шефер направи све што може. Зошто на Македонија и треба НАТО повише отколку на Србија и Хрватска? Ние немаме држава. Во оние прерогативи и со онаа тежина како што имаат Србија и они се клацкави со Косово, што имаат Хрватска и Словенија, да кажем. Значи, кога ние ќе влеземе во НАТО, тоа ќе биде прв пат после Обединените нации, да ние влеземе во една асоциација која е моќна, со граница која е дефинирана и признаена од НАТО, народ кој е дефиниран и признаен од НАТО и ред други работи. Особено во контекст на косовските аспирации за Западна Македонија. Значи нема никој да живее у лажга дека на Косово решиле да не побаруваат од Западна Македонија. Оние ќе побаруваат други има. Тоа е Призранска лига. Не да Али Ахмети и Свети Али Ахмети, да е било кој да е, тоа ќе биде. Значи за тоа е битно да се влезе во НАТО. Ни ќе има Македонија кој друг ќар, ни ќе има друг зјан. Ние пак ќе праќаме луѓе да војуваат, ќе им даваат на тие луѓе по 2000 долара плата, тоа за нив ќе биде некаква сатисфакција. Тоа е поважно од Европска унија. По мене се зборува. Влезот во НАТО. Европска унија не е дури да влезе, прашање е дали ќе постои во овој облик. Тоа е за 10-тина година. Прашање е што ќе се дешава со Европска унија. Они се хаос. Германците вчера искочеа да македонците треба знаат, имаше на Deutsche Welle 3 сат на радио Равел, ги слушам вестите кои ги пренесува. Вчера или завчера, еден од овие два дена, вика вака. Германците и дадоа на Европската комисија и Советот на Европа и на, како се вика, има таму комесар за проширување, Ноли Рен, дека они се против укинувањето на визите за Србија, за Македонија, за Балканот. Значи, тоа е најака земја во Европа. И треба се знае ако неаме визи дека неаме заради германците. Неаме визно ослободување. Они најавија дека се против. И тоа го кажа до радио Deutsche Welle. Значи, тоа е хаос во Европска унија. Хаос е економски. Едни имаат пари, други немаат. Едни се поведуваат на кризата, други не. Хаос е воен. Американци имаат своји држави унутра кои служат за координирање на тој хаос, како Бугарија, Романија, Полска. Јас се бев у Мађарска, како се вика, у Унгарија, која наводно е добро стоечка земја Европска унија, тапа е земјата. Ништо, што ја идам стално, нема веќе. Тапа. И ти у Романија исто. Букурешт, не, Романија, ништо... Бетер. Букурешт и ништо. А не Бетер. Ова е земјоделска нација која од увек имала пари, која од увек живеела во благосостојба. Ти што го збориш за кафаните? Па ние шетаме 5 дена у Букурешт, не може да најме една плавиша среди кафана, празни кафани. Усред празници, како ли да е уработен? Нема пари. Нема ништо. И секој ден слушаш 5000 отпуштени од оваа фабрика, 3000. IBM избегал таму, Хитачи избега со компјутери. Дел имаат фабрика у Романија за компјутери, у Мађарска за компјутери, кој отпушти 500 души за недела дена. Значи, Европска унија уште не функционира. Објективно тоа не е ништо. Што би рекле американците, тоа е држава која нема позивен број. НАТО е клучот за нас. Тоа е воена чиста структура у која има ред, поредок и мир. Тука е битно да влеземе. Па добро, зошто не би имале мир ние и без нив? Видиш зошто? Затоа што Косово го имаш на врат. Па се, Косово пак. Не ти е дефинирана границата. Сваќаш. Кога ќе влезеш у НАТО, па, границата која ти е... Обединените нации не ли дефинираат граница? Ма јо, како. Па еве гледаме по Босна, по Србија, гледаме колку се дефинирани. Шо ако е Србија дефинирана обединените нации? Косово отиде. Еднострана одлука отиде. Значи, во Обединените нации нема ништо. Обединените нации не постои во она смисла како што постоело пред 20 години. Нема извршна моќ. Лазански во една моја емисија вика тоа е вика скуп на луѓе со згодни секретарки кои се живеат. Па толку е, толку. Па види кога дојде ситуација да македонец и биде преседавач на собрание и да им води политика, веројатно се у криза. Добро, ама ја пак сметам се што НАТО, НАТО, кој ќе нападне Грција? Не, не, пази. Само откај Косово ли е проблем? И во војните, само откај Косово, Македонија нема друг безбедносен проблем. Ни Бугарија нема да рачкаат ако Косоварија не завршат работа за нив. Они чекаат друг да одработи, да ја подели државата, они да претендираат на тој другиот дел. И во војната е битна превенцијата. НАТО има силна превентивна моќ. Грците и турците до сега ќе се збрчаа